пред кораб дотраен. Удри, удри, истишти ја душава. Грмни, Боже, робјоса ја тагава. Овие заборавиле кои се и што се. Ќе ја нич косаат. Коските на мртвите прадедовци ги продадоа за евреници. Ме гони, ме дува егејскиот ветер. Дувај, Еолу, Бореју брзокрил, дувај, оддувај не. Ако сме некаков лист или стебленце без корен, ќе не однесе историјата во невратка. Но еве сме сега и овде. Не ништат, не ничкосуваат, не требат како животни штетници, повторно како феникс се креваме од пепелта, од македонското пеплиште. И сѐ уште клетвата на склавиниите, на поделеноста да се јадеме едни со други, за да докажеме кој е поголем, кој ќе го надвладее братот свој, кој ќе биде над другаго, кој? Не сакам да имам ништо со вас. Кои сте вие да ме славите? Кои сте вие да ми судите? Имате ли вие совест и душа? Имате ли срам и перде, крвопици? Ќе грмнам како Зеус, ќе ве ровјосам со светиот Илиј. Не ми требаат фестивали, симпозиуми, годишници. Јас, Ристо Шишков, се откажувам од таквиот театар. Пак полудува егејскиот ветер. Ќе го тажиме Илинден, што го испоганивте сношти. Првиот, вториот, третиот, Херонеја, Крушево, Свети Прохор Пчински, четвртиот, раскинување на рамковниот. Дувај, ветру! Не сме стебло без корен. Македонци сме, крепиме со милениуми на мајкава земја, иако дуваат ветровите. Европо! Европо! Уште колку македонска крв, рамки, делби и огради се потребни за да се наситиш? Земјо моја, распната на крстот на демократијата, ќе воскреснеш повторно да го спасиш тој безбожен свет, да го просветлиш. Кога фури ветрот, ако бевме стебло без корен, ќе не однесеше историјата во невратка. Но еве сме сега и овде. Сѐ уште крепиме со силата на Светиот Дух. Напред. Ако ја спасиме Македонија, ќе го спасиме светот. Ако ја спасиме Македонија, ќе се спасите себеси, вашите деца и ќе го спасиме светот. Ајде сите заедно да го избереме единствениот победник Исуса Христа и да ја спасиме Македонија.